танцувата група Лорандина од Англија синоќа настапи во Велешкиот театар. Оваа танцова група има за цел да ги зближи наставниците од Европа и пошироко, за да ги обучи за посебните методи кои се користат во училишната агенда со цел да се откријат уметничките таленти скриени во лицата со посебни потреби. Од танцовата група велат дека танцот може да биде корисен во образованието на секој млад човек, но кај лицата со Даунов синдром може да биде најбитен пат за целосна трансформација. Затоа за нив танцот има особено значајно влијание, ги поврзува природно и со ентузијазам. Манифестацијата во Велешкиот театар е поддржана од сопругата на британскиот амбасадор во земјава Чарлс Гарет. Групата Ларондина е основана пред повеќе од 20 години од Анджелина Алесендре, која го користи нејзиниот креативен наставен план како солидна основа за да ги подобри вештините за движење и интелектуалниот развој на овие луѓе. Поддршка на настанот даде и балетското студио Јана Бела, како и ученици од посебното основно училиште Маца Овчарова. Оттаму велат дека ваквите активности се добре дојдени. Целта е да се подигне јавната свест за значењето на лицата со посебни потреби и да се избегне одбележувањето само на светските денови кои што се посветени на нив. Идејата е повторно да ја подигнеме јавната свест за лицата општо, значи за посебни потреби, особено за лицата со Даунов синдром, сакајќи да им покажеме дека ова се категорија на луѓе кои што можат многу да направат, можат да застават на сцена, да би го разубават денот, едноставно лица со кои што треба да се гордеат. Танцовата група за лица со попречености Ларондина настапувала во Обединетото кралство, Русија, Америка, Франција и низа други земји во светот.